започна со работа СОС телефонот за деца и млади, тоа беше нешто ново во Македонија. Прв СОС телефон за деца и млади, децата се јавуваа за љубовни проблеми, другарување, училишни проблеми, така натаму, не како денеска со вака тешки проблеми. Инспирацијата и формирањето на оваа дежурна прва СОС линија во Македонија беше идеја на основачката на првата детска амбасада во светот, Мигеш, и Гордана Пирковска Змијанец, и таа навистина вложи огромен напор да се воспостави оваа линија како прва линија која ќе биде во директна контакт и сервис за заштита, поддршка на ранливите категории на децата. Ало Бушавко, низ овие 30 години и самата мисија која ја има допира до сите деца, нивните родители, најблиските во семејствата и навистина е гласот на потребите и проблемите со кои децата се среќаваат во Македонија, ни е многу важен индикатор за состојбите со прекршување на правата на децата и секако тие ги забележуваме во нашите алтернативни извештаи кои ги доставаме до Комитетот за правата на детето. Навистина, Ало Бушавко стана синоним за децата, тие го препознаваат, децата учат за Ало Бушавко и за детската амбасада Мигеши во трето одделение во учебниците, доаѓаат, ја посетуваат детската амбасада, се другаруваат со Бушавко. Јас сум многу горд што навистина, кога ја ребрендиравме првата СОС линија за деца и млади, го одбравме името Ало Бушавко, затоа што Бушавко е нашата маскота и лого и се повеќе е близок до најмладите, до децата. Му посакувам многу волонтери, активисти кои навистина несебично ќе се вклучат и ќе бидат 24/7. Она што ме импресионира во истражувањето што го имаше средношколците во Мечта, Ало Бушавко 24/7 работи и тоа е единствена линија каде што 24/7 сме достапни и со помош на многу волонтери, активисти успеваме еве 30 години да бидеме во директен контакт со децата. Она што би променил за разлика од почетокот е уште повеќе да бидеме блиски до децата, односно да бидеме во директен контакт со нив, односно да сме во нивните простори, во градинки, во училишта, во средните и основни училишта, така да тоа е голем предизвик, нешто што можеби во наредниот период треба да се направи. Како го гледам Бушавко во следните 30 години? Па како расте Мегеши, првата детска амбасада во светот Мегеши, така расте и Ало Бушавко. И морам да признам, да не беше првата детска амбасада во светот Мегеши, не знам ни дали Ало Бушавко ќе опстоеше, затоа што многу тешко се обезбедуваат средства за ваков директен сервис. Го гледам евентуално да се хармонизира бројот 116 111 со европскиот број и го гледам и понатаму активно да умрежува со останатите СОС линии низ целиот свет вклучени во Child Help International. Поздрав до сите бушавки, бушавковци и поддржувачи на оваа благородна идеја.